Вчера додека медицински техничар делел терапија, ненадејно 77-годишен пациент го нападнал со мал нож. 36-годишниот ДТ од Скопје, вработен во болница, бил повреден откако бил избоден со нож од 77-годишниот МН од Скопје, пациент во болницата. Техничарот е во добра состојба со лесна рана во пределот на градниот кош, но стресот е голем, вели за ТВ-21 директорот на градската болница 8 септември Христијан Костов, каде и се случил инцидентот. После тоа пациентот изразил жалење и кајање и не знал што направил. Истиот неколку пати бил хоспитализиран поради срцева слабост. Според Костов се работи за диагноза F06, односно ментално нарушување, кое се појавува акутно и непредвидливо. Причината е од непознато потекло, може да е како резултат на самата примарна болест од која што доаѓа. При нас, за жал, таа состојба не може да се предвиди. Инаку, при самиот тој напад користел едно метално оштро, некој предмет, оштар предмет, и медицинскиот техничар е, да кажеме, има некоја повреда, една пунктниформна рана во предел на градниот кош. Повредата нели не е некоја страшна, меѓутоа стресот е голем за медицинскиот персонал. Ваквите напади од страна на пациентите и семејствата кон медицинскиот кадар не се ретка појава, вели директорот на оваа институција. Поради таа причина, како што вели, ќе се засили обезбедувањето во болницата 8 септември. Тоа ни дава за право да малце ги зголемиме нашите безбедностни механизми, да може по-голема контрола на секој пациент кој што ќе влезе во нашата установа, да правиме по-голема контрола на предметите и на сите ствари што ги носат со себе, се со цел нели да го зголемиме безбедностната состојба на сите вработени кои што се кај нас во болницата. За инцидентот остро реагираше самостојниот синдикат на здравствените работници. Апелираа до граѓаните на кои им е потребна здравствена заштита да остават пиштоли и ножеви дома и да бидат невооружени во здравствените установи, како и психофизички да бидат подготвени да ги решат своите здравствени проблеми.